Уште еден комисиски амандман предлагам согласно членот 149 став 2 од Деловникот до Комисијата за финансирање и буџет. Во раздел 19001 Министерство за здравство, во програма 6, подпрограма 65 лекување на ретки болести, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2023 година, во ставката 423 материјали и ситен инвентар, износ од 378.000 се заменува со износ 440.000. Во раздел 09002 Министерство за финансии и функции на државата, во програма 2, во подпрограмата 20 функции, во првата подколона од колоната расходи на основен буџет за 2023 година, во ставката 464 разни трансфери, износот 700.000 се заменува со износ 638.000. Со овој амандман се предлага да се обезбедат средства во износ од 62 милиони денари за набавка на лекови за лекување на ретки болести. Благодарам.